Општата економско-социјална позиција што граѓаните ја имаа во последниот турбулентен период и ќе ја имаат во комплицираната ситуација која не очекува на оваа тема, затоа на тема економија, на тема ДДВ, плати, солидарен данок и така натаму, ово утро зборуваме со Благој Врзанов. Добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Граѓанинот го интересира како ќе се движи економската состојба во нашето општество со оглед на тоа што се случуваат многу промени, па ќе почнеме прво со данокот за додадена вредност кој што секогаш го плаќа нели крајниот корисник. Апсолутно. Значи последните измени кои се случија во овој домен, во доменот на законот за данок на додадена вредност, пред се однесуваат она што го засега крајниот потрошувач, пред се однесува во доменот на разграничување, односно на промена на концептот на доначување на прехранбените артикли. Значи сега имаме нов концепт каде што прехранбените артикли ги делиме на основни прехранбени артикли и останати прехранбени артикли, со тоа што основните остануваат да се доначуваат со 5%, меѓутоа останатите се го одат со повисока даночна стапка од 10%. И сега ако ме прошувате за детална листа за кој каде влегува артикл, тоа најдобро ке шпедитер ке се консултирате, но јас може да ви кажам дека од владина одлука за тоа кој е основа на која сега останат, нели, прехранбен артикал, од 65 страници одлука, од прика 25 страници одат во тие останати прилози. Значи опфатот на одлуката во секој случај не е мал. Не може да зборуваме за мал опфат. Дискутабилно е кој воопшто има ингеренции да прави ваква поделба што е основен производ што е. Тоа прашање се наметна, да сакам да го поставам. Што е тоа основен прехранбен продукт? Не би сакал воопшто да навлегувам на таа тема. За мене најстрашно во целата ситуација е сигналот кој се праќа до целата јавност, до бизнисот и до граѓаните. Значи, внимавајте, вие сами кажавте, данок на додадена вредност е данок на крајната потрошувачка. Данок кој најмногу ги засега, оние кои имаат најмал доход бидејќи зема најмногу од нивниот доход. Процент од нивниот ете така. Сега вие и досега имавте многу лоша структура на буџетски приходи. Нашиот буџет главно се полни од ДДВ, што е катастрофално. Значи треба да се полни од оние кои повеќе имаат од директните даноци. Значи пред се збориме за данок на добивка, мислам. Сега напротив, со оваа одлука ние дополнително ќе влошиме структурата на буџетски приходи. Уште повеќе ќе учествува ДДВ-то во приходите, а ќе се намали процентот на добивка краткорочно, затоа што во комбинација со ова зголемување на стапката за ДДВ сега имате 2 месеци во кои маржите ќе бидат, односно цените на крајните производи ќе бидат ограничени, што автоматски ќе води до намалување на профитната маржа на компаниите, односно помалку собран данок на добивка. Дискутабилно дали ова го вклучиле во нивните анализи кога ги правеле анализите, али тоа е тоа што ќе се случи бидејќи е неизбежно. Сега тоа е во наредните 2 месеци. После ова, кога ќе ги одмрзнеме цените, нема што друго да очекувате, освен дополнително зголемување на цените. Што значи одмрзнување на цените? Дали тогаш оние кои што ги продаваат продуктите ќе имаат слобода да формираат цени? Апсолутно, ви сте, ако веќе сме се определили да живееме во пазарна економија и ова да е економско-социјалната општествен систем, пазарната економија понудата тогаш не можете. Значи, внимајте, ние имаме страшна инфлација во моментов, рековме ќе збориме за плати, можеби малку искокам. Имаме страшна инфлација во моментов, која дополнително ќе ја подгрееме со тоа што зголемуваме стапка на ДДВ. Значи, бидејќи зголемувате стапка, а основата, односно набавната вредност на производите е нешто на што не може да влијате, за да ја задржат профитната маржа компаниите, ќе ја зголема цената за износот на разликата во данок на додадена вредност. Да. Ги споменавте платите, тоа беше едно од прашањата за кои што разговаравме дека денеска ќе биде тема. Зголемувањето на платите во јавниот сектор, како тоа ќе влијае врз општата состојба во Македонија? Ова е една од болна точка да кажам. Од кога почна инфлаторнава спирала да се предвижува, ја гледам дека единствен одговор кој го имате тоа зголемување на минималната плата и тоа е бирократски, значи вештачко зголемување или вие што го тангиравте прашање зголемување во јавниот сектор плата. Сеја тоа окей, јас разбирам дека треба да се живее така, меѓутоа од она како ја што ги гледам работите, ова е како да се обидете да гасите пожар со масло. Зошто ви имате зголемување на цени кои се обидувате да го амортизирате со зголемена плата. При еднаква продуктивност на трудот или дури и намалена продуктивност на трудот, значи дека сега фирмите произведуваат исто или помалце, а имаат поголеми цени на инпут труд. Што значи производите стануваат уште дополнително поскапи сега за фактор X фактор колку што е зголемена цената на трудот. И што правиме? Влегуваме во уште поголема спирала и уште подлабоко и подлабоко и подлабоко. Значи не велам дека едноставна ситуацијата, меѓутоа не ми дава надеж тоа што едноставно не гледам дека некој има чувство или има знаење како да не извлече од спиралата, бидејќи вака можеме да тераме до 101 и назад. Споменавте даноци. Даноците се основа на една држава. Државата не може да живее без даноци. Меѓутоа, даноците би требало да бидат за
благосостојба социјална и за мир социјален би требало да бидат распределени онака како што доаѓа приходот кај еден субјект. Дали во Македонија даноците се такси? Дефинитивно не. Еве баш ова сега, знаете, цело време кога се носи нека промена во даночниот систем, во даночните политики, знаат да го пласираат муабетот или го слуша муабетот дека една од целите големо и на праведноста. Ама освен на муабет, освен на разговор и на интенција, не гледам дека тоа се реализира во пракса. Ова што се случува со ДДВ-то е еден доказ за тоа, значи тоа не може да е правилно. Значи таа листа на артикли, ај што е конфузна, што многу фирми имаат проблем како да се снајдат со неј за краток период за имплементација, лош пресек имаше 6.10, требаше да се имплементира одлуката, што е невозможно вакви пресеки се прават на 31.12. Значи ај што има низа економски, технички, оперативни проблеми во имплементација на таа одлука од страна на бизнисот е неправедна, затоа што како што кажавме, ќе земе поголем дел од доходот на оние на крајните конзументи. Сега пак ќе кажам ако сакате детална листа, зборувајте со шпедитер кој каде влегува, меѓутоа тоа не е поентата. Значи имате многу артикли кои сигурно имаат опфатени артикли кои се за малите, за обичните граѓани интерес. Дополнително, значи бидејќи онаа структура на буџетски приходи која зборевме е лоша, ние не правиме ништо таа да ја подобриме. Ако сакате да подобрите структурата на буџетски приходи, можете тоа да го направите на пример со прогресивен данок на добивка, каде што ќе ги даночите оние фирми кои имаат навистина поголема профитна маржа. Има такви фирми, тоа многу едноставно се прави, мислам можете нема да именувам, можете многу едноставно анализа да направите како ќе дојдете. Тоа нема да биде ништо ново, нема да биде атомска физика, тоа ќе биде нешто веќе се применува во светски рамки. Ама нема интенција да се примени. Еве како што гледам вие го спомнавте данокот на солидарност. Повторно избегнуваме со данок на солидарност фактички ќе се обидуваат да ги тангираат компаниите кои имаат најголем раст на профитот. Ајде, окей, се злоупотреби една европска и тотално во погрешен контекст се една европска директива за таа цел, не се. Меѓутоа повторно се избегнува многу поедноставниот начин за решавање нештото. Дајте една анализа да направиме кои се 10 или 20% најпрофитабилни компании и да видиме која е тој прак на профитабилност кој може да биде даночен со 5-10% повеќе, кој нема да биде страшен за пошироката маса и нема да биде нога да им се сече на тие компании, а ќе придонесе многу за полнење на буџетот и во насока на многу поправедно даночување, подобрување на структурата на прибрани буџетски приходи и едноставно подобра благосостојба за сите нас. Зборуваме за буџетот. Ставот на економистите, сега тие што се експерти знаат како, меѓутоа ние обичните граѓани не знаеме како, е дека буџетот генерално се полни преку задолжување. Докаде и како може да функционира една држава на таков начин? Тоа има тука еден момент, не треба да сте економисти, има еден момент на домаќинско работење. И нормално е секој да има долг во работењето, тоа не е ништо страшно. Секој малце или многу небитно во суштина задолжен. Значи колку ќе земеш кредит за мене е второстепено. Зашто ги трошиме парите? Ако бевме микробизнес или ако разговарам со клиенти, му речам моментот кога ќе земеш пари за плата, кога ќе земеш кредит за плата, тука работата нешто многу нештима. Значи прашањето е зашто ги трошиме парите? Доколку трошиме пари од задолжување за оперативни работи, тоа е катаклизмично лошо, тоа е катастрофално. Ако трошиме за капитални инвестиции, што градиме, значи тука треба да е акцентот на раст и развој во економијата, а во моментот, значи еве да се изразам народски, да мислиме поголем колач од кој ќе има повеќе за сите. А некако она што го препознавам јас е дека акцентот во моментов не е на месење на поголем колач, него некако акцентот е на тоа како од ист или помал се помал и помал колач да зграби владата поголем дел. Што не е во насока на што ме прашавте фери, не е начин за да обезбедите раст и развој. Затоа она што ми беше најголем проблем со одлукава за зголемување на стапките на ДДВ е пораката која се прави. Значи, повторно не гледаме како да направиме, како да земеме раст, развој, поголема продуктивност, зголема ефикасност, ефективност во работењето, подобри услуги за крајните корисници, не се бориме против сива економија, него ајде да научиме поише од тие што плаќа. Да се вратиме, односно, нели, се движиме низ разговорот на истата тема, на моментот кога е 2 месеца, можеби уште 2 месеца, можеби уште 6, владата ќе ги не мора да, значи нели ќе се замрзнуваат цените, ќе има вакви такви интервенции во ред. Меѓутоа треба да дојде денот кога пазарната економија ќе биде слободна и ќе се движи по свој терк.
Прашањето ми е следно, да ни објасните пластично, бидејќи ете ние уште еднаш ќе кажам, ќе се ставам во улога на обичен граѓанин, не разбираме економија. Зошто цените постојано растат? Бетонот и железото одамна се стабилизира на светскиот пазар, становите и нивните цени растат. Во ред, понудо-поборувачка. Меѓутоа растат астрономски. Зошто млекото, цената на млекото расте, продажната, не откупната, туку продажната? Што се случува? Значи тука пак се враќам на онаа инфлаторна спирала во која влеговме. Вие не ги ставате под контрола трошоците кои учествуваат во формирање на таа цена. Еден момент е набавната вредност. Сега за да зборувам за набавните вредности, има најразлични артикли кои ги спомнавте, треба да се земат сите еден по еден, да се анализира што се случува, од кај се набавува. На генерално ниво се поскапува вртоглаво секојдневно. Не велам, зборам да видиме зошто е поскапувањето. Значи таква анализа се прави многу подетално и транспарентно, ако некој ја прави треба да објави и артикал по артикал и ставка по ставка, шифра по шифра, односно класа на производи по класа на производи. Значи вие спомнавте и градежни производи, прехранбени и така натаму. Значи имаат под еден набавна цена, по два сите имаат општи трошоци кои влијаат во таа цена, вклучувајќи плата, струја, останати инпути кои влегуваат во општи трошоци кои се во целиот бизнис вклучени и секако имате некоја профитна маржа. Доколку профитната маржа е задржана на предпријатието, што многу лесно може да се види со една анализа, во тој случај за да се задржи профитната маржа при зголемени цени на инпут или набавна вредност, во тој случај мора да е зголемена крајната цена. Сега ако се набавните цени намалени, а се зголемени, а тоа се амортизира зголемување на останатите трошоци, пак доаѓаме до истата ситуација. Значи не пак се враќам на тоа, не е излез само да го зголемувате трошокот на инпутот на компаниите. Во еден момент мора да се зголеми, да се стави под контрола тој инпут трошок, значи фактор труд, фактор струја, режиски трошоци, се останато и набавната вредност за да дојдеме до некоја стабилизација. Ама паушално да кажам од каде доаѓа и што доаѓа општо не би можел, бидејќи пак би било многу паушално тврдење. Треба да се направи, или може да се направи анализа по класа на производи и да видиме од каде доаѓа и зашто доаѓа тоа зголемување. Најбитно е да се види дали се држува профитната маржа. Ако профитната маржа е иста, значи дека компаниите не прават повеќе профит. Едноставно се зголемени цените на она што влегува кај нив како трошок и како набавна вредност на она што го произведуваат. Фер ли е, социјално ли е да се контролира и да се стабилизира профитната маржа во ситуација кога светот е во турбулентен период? Вака како економист ве прашувам. Кажам, мислам по мене е очајна мерка. Резултат на тоа што ништо не сме правеле 20-30 години уназад. Што е малку депресивно кога ќе го размислиме, меѓутоа сме доведени во ситуација да не може да се бориме. Тоа се во добар дел надворешни шокови, тоа е факт. Меѓутоа ние сме доведени во ситуација, не велам, ние сме мала економија и секако зависно од се околу нас. Не може чуда да правиме. Меѓутоа степенот до кој е девастирано се околу нас, да не може сами да се бориме до тој степен против ништо со пазарни, против ништо од ова што ни се случува со нормални пазарни механизми, привагнуваме некои, што знам, комунистички методи, не знам ни какви се, од типот на организување на цени е малку тажно. Значи ова не е одлика на пазарна економија како што наводно сакаме да бидеме. Значи тука е ова е едноставно доказ за пораст на секое поле на економијата кај нас, за нефункционалност на системот. Имаме време, минута и пол да финишираме. Што очекувате да се случи по овој прв бран на замрзнување на цените по овие 2 месеца кои што беа најавени? Очекуваме, бидејќи не гледам дека има, кажав, некоја креативност за како да се излезе од ова, очекувам да има ново зголемување конкретно на годината во последните месец-два и потоа да водиме во февруари, март кон ново зголемување, претпоставам околу 23 така нешто илјади денари на плата и идеме во спиралата нагоре. Ништо не сме направиле, само шетаме. Значи не гледам некоја надеж дека во краткорочно дека има некој визија како треба да се излезе од ова. А може ли да се излезе? Може да се излезе, ама треба малку out of the box размислување и треба малку да се, можеби да се жртвува некој глас, ама за среднорочно се дојде до успех.